Денес имавме работна средба со кандидатите за градоначалници на ВМРО-ДПМНЕ за следните локални избори. Целта на оваа средба беше да го презентираме проектот Ефект 48, кој успешно се имплементира во општина Карпош веќе неколку месеци. Овој проект е да ја доближиме општината до граѓаните, да отвориме општината за граѓаните, каде што можат бесплатно, на бесплатната телефонска линија да ги изнесат сите своји проблеми, дали е тоа од комунална природа, дали е од било која сфера во секојдневното живеење во општината, на еден многу лесен и едноставен начин да ги кажат своите проблеми до општината и општината во најкраток можен рок, а најкасно во рок од 48 часа да постапи по истите. Дали да ги отклони проблемите или да добијат информација граѓаните кога тие проблеми ќе се отклонат. Проектот е воведувањето на ISO 9001 2000 стандард во работењето на општинската и градската администрација на градот Скопје. Тоа значи дека ниту една од тие програми, значи, нема да биде така ефикасно и добро реализирана доколку немаме добра администрација. Тоа значи, таа администрација ние треба да ја направиме да работи по европските стандарди. ISO 9001 2000 значи воведување на процедури за секоја работа која што треба да се изврши во општината. Значи, секој вработен ќе има опис и попис на работните задачи и секоја процедура и секоја активност ќе има процедура како таа да се изврши.